Почитувани, поминаа првите 24 часа, а Никола Груевски сѐ уште не соопшти кои се тие поединци од опозицијата кои според него предизвикувале инциденти. Наместо одговор, како што му личи на еден одговорен политичар, тој го пушти својот портпарол, кој вчера дополнително го заплетка својот шеф. Тој јавно на мојата партија и на мене лично порача да не сум се грижел и дека непотребно сум го прашувал Груевски, бидејќи МВР ги барала поединците кои ги предизвикувале инцидентите. Какво катастрофално признание! Значи, Никола Груевски јавно обвинува, покажува со прст, а Гордана Јанкуловска и МВР сѐ уште ги бараат сторителите. Груевски те тужи, Груевски те суди. После ова природно се наметнува дилемата дека или премиерот наш е видовит, знае нешто, или МВР не ги бара сторителите, бидејќи истите тие траги водат директно кон ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ. Една година ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ ги штитат предизвикувачите на инцидентот на скопското Кале. Со месеци Никола Груевски ги крие фалсификаторите на пописот. Со недели партиско-полициските инсталации се прават слепи за вандалите во Струшко. Ако не е така, тогаш нека не демантира премиерот и нека каже кога Гордана Јанкуловска го повикала шефот на кабинетот на Али Ахмети во МВР лично да ги каже тој имињата на оние со кои што наводно контактирал.